заедно со Министерството за внатрешни работи ќе пристапиме кон измена на правилникот за сообраќајни знаци и опрема и на тој начин ќе внесеме, тоа рачунаме да биде отприлика за месец до месец и пол, комплетно да биде целокупната процедура завршена, со потпишување и имплементирање на тој правилник. Координирана соработка меѓуинституционална и на државно и на републичко и на локално ниво, како и активност на останатите институции, како што е Автомотосојузот, факултетите, болниците, е добар начин, добар пристап како една категорија која што можеби била на маргините на нашите размислувања воопшто, ќе добие една посебна грижа институционална од сите нас. Ова е одлична идеја која што ја спроведуваме заедно, не може да се избегне секако гинеколошко-акушерската клиника во Скопје, бидејќи тука поминуваат најголем број од трудниците. За сите нив ќе биде изготвена брошура во која што ќе им бидат објаснети условите и начините како да се однесуваат во сообраќајот.